الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: إن الشيطان ذئب الإنسان. أما بعد، благодарност и слава му припаѓа на Аллах جل شانه، кој ни овозможи вечерва да се собереме во ова Аллахова куќа, да се подсетиме за неговата вера, да го обновиме нашиот иман, да се доближиме до Аллах Азза ва Джал и да се одалечиме од проклетиот шејтан, кој не заведува во секој момент и во секој час. Вечерва со помош на Аллах Азза ва Джал ќе зборуваме за нашиот најголем непријател, за оној кој е причина да нашите прародители Азрети Адем алейхи салам и Ава алейха салам се симна од дженет на земја поради гревот кој ги натера проклетиот Иблис или шејтан. Бидејќи Иблис или шејтан се заколна леудиленнахум, дека во секое време и во секое место ќе се труди да не одведе во заблуда, да не скршне од Аллаховиот пат, да бидеме во странпутица, да бидеме во заблуда, а со тоа да бидеме негови придружници во џехеннем, во неуду билла. Затоа, ако го познаваме нашиот непријател, тогаш ќе знаеме каков одбранбен механизам да имаме наспроти него. Кога го знаеш непријателот, на кој начин може да те нападне, тогаш ќе знаеш со какво оружје да се штитиш и да се браниш. Затоа ние ќе спомнеме неколку свойства, атрибути, карактеристики, одлики, каков е шејтан, со цел за да знаеме да се чуваме од него. Пошто волјата на Аллах Азза ва Џал беше, како што пренесува Муслим во неговата збирка на хадиси, дека пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем кажа дека Аллах створил три вида на створенија. Запамти, Аллах Азза ва Џал створил, создал три вида на створенија. خلق الملائكة من النور. الله عز وجل صدى ملكي од نور од светлина. И тие се постојано послушни на Аллах جل جلاله. Го создаде човека од стоп. وخلق آدم مما وصف لكم. И го создаде на Адем عليه السلام од тоа што ни опишано. من سلالة من طين. И го создаде Адем алейхи салам од земја, од кал. И ги создаде джиновите, шејтаните, од што? Миннар, од оган. Тие се три вида на створенија, на созданија кои се создадени на овој свет. Мелеки создадени од нур, од светлина. Човек создаден од земја, Адем алейхи салам. Потоа, ние сме создадени, како што знаете сите, од секој татко и мајка. И джинови, шејтани, создадени од стон, од оган. Е сега, мелеките немаат страст. Мелеките се стално послушни и постојано се во служба на Аллах Джелле Джелану. Джиновите, шејтаните и близите, тие се постојано во непокорност на Аллах Азза ва Џал. И тие се стално во ширење на шер, на зло,
додека човекот е создаден во средина. Меѓу джинни и меѓу мелеки. Ако човек избере да биде во послушност на Аллах Джелле Джелалу, а го избегнува злото на шејтанот, тогаш тој станува мелек. Тогаш тој станува послушен роб на Аллах Джелле Джелалу. Додека ако човекот почне да го следи на шејтан во неговите страсти, во неговите заведувања, шепотење и весвесе, и почне да греши, тогаш тој станува брат на шејтан. Тогаш човек го станува пријател на шејтан. Омен једдехиди шејтане парина, фасаа парина, вели Аллах. А оној кој ќе го земе шејтана за пријател, да знае дека тој е проклет непријател. Тогаш тој ќе му биде многу лош пријател. На судни ден ќе се каеш. Затоа човекот има нешто од мелек и има нешто од шејтан во себе. Кое ќе преовлада кај тебе, тогаш ти ќе припаднеш по таа категорија. Ако кај тебе преовлада доброто, ти стануваш од страната на мелеки. Ако кај тебе преовлада злото, тогаш ти си пријател на шејтан, и стануваш неуду билля придружник на джин, на иблис. Затоа е многу важно да го запознаеме нашиот непријател каков е, за да се чуваме, а истовремено и да му се спротиставиме на неговите сплетки. Пошто шејтанот користи сплетки, користи замки, користи стратегија да не уништи. Бидејќи шејтанот се законна. Дека Рабби анзирни иле јоми јубафун, рече Аллах, Господаро мој, дозволи ми да живеам до судниот ден. И Аллах му ја удоволи таа желба. Му рече, живеј. И сите оние кои нема да ти бидат покорни, јас ќе ги заведувам. Инне ибади, лејсе лека лехим султан. Додека оние кои бидат послушни, добри, шејтан нема над нив сила и власт. Прво својство со кое е опишан шејтан, лаънатуллах, проклетиот шејтан. Прво својство со кое е опишан шејтан е охолост, е надујеност, е ароганција. Аллах во Куран вели: "Ва ис кулна лил малаикати исџуду ли Адем", и кога им рековме на мелеките, направете му сежде на Адем. А ова сежде на Адем е сежде од почит, не сежде обожавање. Сежде од обожавање кому се прави? Само на Аллах се ваджали. Додека сежде од почит, Аллах им наради на мелеки да му направа сежде на Адем од почит. Послушност на Аллахова наредба. Фа сеѓе ду, и сите мелеки направија сежде. Се поклонија. Илла иблис, освен иблис. Ева во стекбер, одби и стана охол, стана надуен, стана арогантен. Океане, минел кафирин и стана от оние кои се неверници. Значи, својство на Иблис кој е ароганција? Охолот, надуеност. Ако видиш човек кој се крева, кој е арогантен, кој е надуен, кој се прави силен, мочен, знај дека таквиот човек, таквата личност поседува својство на Иблис. А својство на верник, на муслиман, кој е? Својство на верник, на муслиман е скромност, благост, толерантност, нежност, любезност, пријатност. Второ својство на шејтан. Знај дека шејтан јаде со лева рака. Јаде и пие со лева рака. Тоа го рекол Пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем. لا تاكلوا بالشمال فان الشيطان ياكل بالشمال. Рекол Пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем. Немојте да јадете со лева рака и да пиете со лева рака. فان الشيطان, бидејќи шејтанот јаде и пие со лева рака. Лева рака за што се употребува? Само за нечистоти. Лева рака ја употребуваме за нечисти работи. А десна рака ја употребуваме за чисто.
Znači, šeitan jade. I šeitan pije. Međutom, to ovo pravi za leva raka. Zato pegamo se Allahu alaihi wa sallam na jedan ashab, na jedno dete, po ime Amar, kako mu reče? Ja gulam sam billah wa kul bijaminik wa kul min malik. Mu reče, o dete. I reči, bismillah, na sofru. Jadi so desna raka i jadi pred sebe. Zato vernikom treba da se trudi svite pozitivni rabote. Кога ќе се облекува, да почне ракавот од десна рака. Кога ќе облекува патик или контури, десна нога прво. Кога ќе облекува панталони, прво десна. Кога ќе облекува џамија, десна. Кога ќе облекува дома, со десна рака, со десна нога. Значи, стално да употребува десната страна. Вели Аиша, ради Аллаху ану, кане Небију салаллаху таала алейхи васелем, јуаџибуху ат-тајамун фи кулли шеј. Вели Аиша, ради Аллаху анха, жена на Пегамбер салем, нека Аллах биде задоволен со неа и со нас, Пегамбер салаллаху алейхи васелем секогаш и давал предност на десната страна во позитивни работи. Секој од вас нека јаде со десна рака и нека пие со десна рака. Нека зема со десна рака и нека дава со десна рака. Затоа што на вистина шејтанот јаде со лева рака и зема со лева рака. Овој хадис е сахих. Трето својство на шејтанот. Шејтанот е опишан со својство на брзина. Со својство на брзопретост. Додека верникот е опишан со својство на смиреност и сталашеност. Ел аџра мине шејтан. Брзопретоста е од шејтан. Затоа постои кај нас, како ви кажат, брза кучка, слепи кучиња, раджа. Верникот потребно да биде смирен. Затоа ли пегаме се Аллаху алейхи ва селем, иза атейтум ас-салата фатуха бис-сакина вал-вакар. Кога ќе доаѓате во џамија за намаз, доаѓате смирено и ставожено. Не со тршење. Бидејќи човек ако брза, тогаш може да сгреши. Брзањето е од шејтан. Али во некои ситуации брзањето е пожелно. Кога ќе има жена за една куча, да се спреми побрзо е сунет на Пејгамбер салем. Кога ќе настапи време за намаз, треба да побрзо, да што побрзо се припремиш да кланиш. Кога ќе постигнеш полнолетност, сунет е на Пејгамбер салем да побрзаш, да бараш вистинска девојка со која ќе склопиш брак. Кога ќе ти дојде гостин, сунете да побрзаш да го угостиш. Да му дадеш јадење, пиење, да го угостиш. Да не чекаш, може би патнике, може би е гладен. Исто така сунет на Пегамбер салем е, ако си земал борч, да побрзаш веднаш да го вратиш. Меѓутоа во селина, брзањето од шејтан. Немој да брзаш, да донесеш заклучок за нешто. Немој да брзаш кога работиш, бидејќи може да сгрешиш. Туку се бара од тебе смиреност и сталоженост. Четврто својство, особина на шејтан е, шејтанот сака прекумерност. Шејтанот сака расфрлување. Шејтанот сака расипаност. Што значи расипаност? Што значи расфрлување со пари? Види, човек која прави свадба се расфрлува со пари. Троши прекумерно. А тоа е својство на шејтан. А да му речеш да даде фисе билиля, да даде за Аллаху пат, да му речеш додиш начилок, а, 4000 евра. А за музика, нема проблем. Мерто донесе некој певач, ќе даде за 2 сати, ќе даде 5000 евра. Да му пее некој певач. Тоа е својство на шејтан. Вели Аллах جل شانه во Куран: "Инна المبذرين كانوا إخوان الشيطان, شياطين, وكان الشيطان ربه كفورا." На вистина оние кои се расфрлуваат, кои ги трошат парите без веза, без контрола, без мера,
тие се браќа на шејтанот. А шејтанот на вистина не го признава господарот свој. Ет Исра, 27 ајет. И на вистина, инна Аллах јакреху јаку салатен. Јаку пегам се селем. Аллах мрази кај вас да имате три особини. Кајле вокал, рекла казала. Аллах мрази. А кога нешто Аллах за оджелле мрази, тога што е непожелно, тога што е забранено, тога што е харам. Кајле вокал, рекла казала. Женски момент. Он рече овој, рече тој. Муслиманот треба да е стабилен маж. И да не се бави со тие женски работи. Ми реков ти рече. Рече тој, рече вака, тој рече така. Киле вакал на арабски звели. Рекла, казала. Второ, и да атул мал. Да ги трошиш парите без веза. Да ги трошиш парите во непотребни цели. Току парите да ги трошиш во корисни работи. И да атул мал. И Аллах не посакува од вас катрето свали. Многу распрашување. Не нека забрането да прашуваш ти во вера. Туку да прашуваш претерано. Како Бену Исраил. Аллах им рече, заколете крава. Тие, а каква крава? Црвена, бела, жолта. Тие колку што прашува, Аллах толку појче им притискаше. Аллах толку појче им беше строг. Значи, човек, кој ќе опиташ, кој ќе прашуваш, прашај кратко и јасно. За некој прашање не е потребно да се одговори. И не е потребно да се постава прашање. Зошто Ашам три рекати, зошто Јасија четири, зошто Джума два рекати, значи, зошто Рамазан 30 дена, значи, тие прашања нема потреба да опрашуваш. Кое беше, или како беше тоа овоше што окасна Адем алейхиселам во џенет? Дали беше јаболко, дали беше круша, дали беше тиква, дали беше балка. Тие прашања не е потребно да поставуваш прашање. Бидејќи ако беше важно да се знае како беше тоа забрането овоше, Аллах ќе го спомнеше. Што мала не го спомнам? Седи мирен, седи раат. Што се занимаваш со нешто што Аллах не бара од тебе? Разбирате? Како во средни век, кога муслиманија изгуби Андалузија, а тоа денес на Шпанија, муслимани, улема, учени, се расправаа на врхот тигла колку мелеки може да застанат. Може некој да одговори колку? Никој. Само губење време. Затоа, расипаност, расфрлување, тоа е својство на шејтан. Замисли што вели пејгамбер салалаху алейхи ве селем. Вели вака, една постела е за човекот. Една соба. Една соба за неговата жена. Тоа значи и за неговите деца. Една соба за неговиот гостин. Четврта соба за шејтан. Овој хадис го пренесува имам муслим под број 2084. Вели пејгамбер алейхиселату веселем од Џабир раби Аллаху анху дека пејгамбер алейхиселам рекол една постела е за човекот. Значи сега да каже една соба му припаѓа на човекот. Една соба за жената, значи за децата. Една соба имаш за гости. Значи за гости. И четврта соба е за кого? За шејтан. Денеска наши муслимани како кучи прават? Со 10, со 20 соби, а никој не живее внатре. Се напустени. Значи секоја соба која е повеќе од потребната, таа соба на кого? На шејтан. Пренесува Абу Дауд и Ахмед во Муснет, кој има вишок за јавање, значи да јавање, значи превозно средство, нека му подаде на оној кој нема за јавање. Кој има вишок од храна, нека му даде на оној кој нема. Значи, муслиманот треба да биде скромен, да биде умерен, да не ги троши парите во непотребни цели. Ако го прашање за Аллахова вера, тогаш и да потрошиш и да потрошиш многу, тоаш не е харам. Како пример што е со Абубекр ради Аллаху анху. Абубекр ради Аллаху анху во битка на тебе колку подели на Аллах пат? Ти се мили да. Дојде Абубекр и му рече ја Расула, ова земи го за припрема за војска на Тебук. И пегаме се Аллаху алейхи ва селем му рече ја Абубекр, ма те ректе лехек?
Evo Bekr, što ostavi doma? Što ostavi za tvoja familija? Tereku Allaha wa Rasulu. Gostavi fi Allah i nego je pegamar. Sve udalo. Se, što imao, go dal na Allah pat. Omer, koliko dao? Omer dao pola bogatstva. Osman, radi Allahu anhu, se spomnuva. U nekoliko predanja. Nekada pišuva 600 kamenja. Na jedno mjesto pišuva 800, a na treto mjesto pišuva 1000 kamenja. Gdje dao fise bilila, na Allah pat, za borba na Allah pat. Znači, ako daneš sadaka, zekat, pomoć, to ide mnogo, to ne se vika rastrlovanje, to ne se vika rasipništvo. Vidjet će za Allah, vidjet će ono što ću daje za Allah, Allah će to nadoknati. Pošto Allah kuna veli, وَمَا تُنْفِكُ مِشَيْنِ إِلَّا يُخْلِفُكُ اللَّهُ. Ono što će mu dati za Allah, Allah će ti ga nadomesti. مَنْ جَعْ بِلْحَسَنَ فَلَهُ أَشْرُ أَمْثَالِهَا. Ako ti dadeš jedan dinar za Allah, Allah će ti nadoknati koliko? 80. Znači ti dadeš jedan dinar za Allah, Allah će ti dati za tebe 10. Allah ukurveni. Znači ako daje za Allah. I peta osobina su koja sakam i tuka da završime, a inša Allah će predložime i od drugi priliki, šeitanot stalno koristi da te zaplašuva. Allah ukura veli, a šeitanu ja idukum ul fakr, wa ja murukum bil fakša. Šeitanot ve zaplašuva sa siromaštija. Već danes kao svetu bode je strah, kriza. Ne deka toliko krizu, ili deka toliko je neimaštija. Ако шетерот внесува страх во луѓето, страх, те плаши со сиромаштија, ти вели, шетерот ти плаши со тоа, вели, ако ти поделиш, ќе останеш сирома, немој да делиш. Во ја муруку мели факшан и шетерот ти наредува зло. Да мамиш, да крадеш, да цуниш, да бидеш непослушен на мајка, на татко, на родители. Тоа е својство на шетерот. Што луѓето да живеат во депресија? Да луѓето живеат во стрес. Бидејќи кога си во стрес, тогаш шејтанот најповеќе може да те совлада. Затоа човек треба се потпре на Аллах Джелешану. И да не се плаши од никој друг освен од Аллах Джелешану. Она што е запишено од риск, од нафака, тоа ќе ти дојде. Вели Пејгамбер алейхи салату васалам, إن روح القدس نفث في الروح أن النفس لن تموت حتى تستكمل رزقها. لكم يدويد روح القدس تو جبريل عليه السلام. إيمي كاجا دكا نيما човек да умре се додека него изеди својот риск. Се додека него потполни својот риск. Додека ние бев во утробите, во стомакот на наши мајки, дојде мелек и го праша на Аллах за секој од нас, Аллах, каков да умиде риск на овој човек? И Аллах каже, јас, ти и тој, толков ќе не умиде рискот. И рискот е от Аллах Джелешану. Рискот кум фис сама, о мату адун, или Аллах. Вашиот риск е ќе Аллах во небо. Али секако, Аллах ни наредил што? Да го барам. Аллах ни наредил се трудиме, да работиме. А рискот се дојде. Инна Аллаху ар разак, зул кувет метин. Аллах ме кој дава риск. А ние сме оние кои го бараме рискот. Аллах го дава. Затоа, да не се плашиме од сиромаштија, пошто Пејгамбер алейхи салату васалам вели, мел факру ахша алейкум. Ја не се плашам за вас од сиромаштија. Инна махша алейкум, туку се плашим за вас, че се надпреварувате во луксус, ќе се надпреварувате од дуњалук. Кој ќе има поголема куќа? Кој ќе има побово ауто? Кој ќе има побово мобилен? Кој ќе има поголема власт? Кој ќе има поголема сила? Фату халикакум, а овој дуњалук ќе ве уништи, кај ме халекаткум и капикум. Како што ги уништи оние кои беа пред вас. Затоа, овие беа само неколку својства, со кои влеговме во темата за својствата, за особините на шејтан, на нашиот најголем непријател. Ја бени Адем, ла јафтиненнекум шејтан, кема ахреќа ба вајкум и на дженне. О, синови на Адем! О, потомци на Адем! А ние сме потомци на Адем.
La jeftinan nekomu šeitan. Nemoj da dozvolite da šeitan ve zavede kako što gi zavede vašite roditelja, ali mjavo. Kem ahređa babajkom koji beše pričina da bidat isterani od džennet i da slizat na zemlja. Znači, to je pričina za našeto zlo. To je pričina, kako ću vidime ponatamo, za mnogu nesreće koji denes kada se slučuva, gdječi muslimanite ne zna i ne šeitana jako madu, na visti ne šeitan od vaš otvoren neprijatel. To je vnesuva neprijateljstvo među nas. To je netera na zlo. To je netera na razvrat. A ako mi go pobedimo šeitanot, to još nije smisla Allah. A ako sme nije smisla Allah za vođen, to još nije što napred. To još nije nema da se mrazime. To još nije nema da povrtime grb jedan na drug. To još nije će se pomagame međusebno. To još nije će se sakame. Neka Allah Đelešani pomogne, inša Allah ta'ala, u našata borba protiv ovoj golem neprijatel i bliz šeitan. Da Allah Đelešani pomogne. A to je slab. Allah u kuram veli. Inne kejde šeitani kjane da'ifa. Na listina, zamkite na šeitanu se slabi. Ama ako sme nije jak, to je slab. Ako sme nije slabi, to je što je jak. Zato ga molim Allah Žešana da mi pomogne u borbu protiv šeitan, da ne dozvolime da vleze u nas. Vidjeći pegam što se nam rekao, inne šeitane jeđri min ibn Adem međrdem. Šeitan kruži u čovjek kako što cirkulira krvta u našeto tijelo. Krvta celo vreme, krvotokot cirkulira i taka šeitan celo vreme kruži u nas. Vnesuva loši misli, da imamo lošo mislenje za brat musliman, da pravimo loši ramoti. Zato da mu ga zatvorime patištata na šeitan, da ne dozvolime da vlade so nas. Neka Allah Đelešanu ni pomogne, neka ne zasvosti na din islam. Neka Allah Đelešanu ni pomogne na patot na istinata. Inša Allah ta'ala, kako što ne sobra, vo ova Allahova kuća, da ne sobra va dženetul firdevus, u društvu su pegama sallahu alaihi wa sallam, وصلى الله سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.